Од 28 ноември, вторник, започнуваат божикните пости за православните христијани и ќе траат се до 6 јануари, кога е најголемиот христијански празник Божик. Постите траат 40 дена, а од православниот храм Свети Великомаченик Ѓорги со објаснување за секој ден од неделата. Од вторник на 28 ноември започнуваат божикните пости. Самото име кажува дека се востанови во чест на еден од најголемите христијански празници, тоа е Рождеството Христово. Според типикот пропишан од православната црква, тие се постат на следниот начин. Значи, среда и петок е строг пост, понеделник, вторник и четврток е дозволена употреба на масло и на вино, додека сабота и недела и на големите празници е благословено употреба и на риба. Од хертологијата, од историјата знаеме дека овој пост е востановен уште од првите векови на постоењето на христијанството. Дјакон Димитар Арсовски изјави дека православните христијани кои сакаат да постат за божикните празници, да го сторат тоа не само со јадење, туку и духовно. Она што е најсуштествено и најважно е да се посвети повеќе внимание на духовниот пост, односно за нашето созрцување, нашето размислување за Бога, нашата помош, нашите добри дела, бидејќи светиот апостол Павле вели, залудна е нашата вера ако ги немаме добрите дела. Значи, ако не барем во овој период на пост, засилено да се молиме, да правиме повеќе добри дела, да не ги забораваме сиромашните и сираците. Светиот Јован Златус дава една интересна формула за постите. Вели, израчуни колку те кошта еден ручек со месо, тргни го месото, то колку што ќе те кошта, раздај го на сиромасите. Постот не е време на очајание и мрак, на страдање и измачување на телото и душата, туку е чин на радост и закрепнување на љубов кон Бога и кон човекот. Покрај постењето, православните христијани треба да присуствуваат и на божествените литургии кои се одржуваат во црковниот храм во Кочани и да се молат за здравје.